Počitovaní, vo sledne 2 minúty, ke druga ruba meso gospodin Odvančo Šehtanski, líder na TMRO i advokát po profesia, koji za nekoľko sekundi, ke ni se pridruži vo studiovo zajedno so nas. Veke se gledame, verujem i zvučnio signal je vo red, pa bi vi posakale dobro utro, gospodine Šehtanski, sekako se slušame, dobro ni dojdovte za prv pat na makedonski koren. Добро вечер за македонците во Австралија. Добро ви утро и од мене, господине Шехтански. Ви благодариме што позитивно одговоривте на нашава покана. Се надаваме дека ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите оние кои се заедно со нас, но и на оние кои покасно ќе не гледаат и слушаат. Се надавам. Господине Шехтански, пред 8 дена, поточно на 6 август, на денот кога спикерот на собранието Талат Џафери ги распиша изборите, вие и од движењето Бойкотирам имавте едно обраќање до македонската јавност, на кое обраќање обелоденивте дека на локалниве избори ќе настапите со заеднички листи. Токму тоа обраќање е и поводот за да ве поканиме да не бидете гостин денес на македонски корен. Пред да проговориме за суштинските теми, кажете ни неколку збора за коалицијата ТМРО и движењето Бойкотирам. Кој ви е заедничкиот именител што ве спои во една ваква коалиција? Вака, најпрво уште еднаш добро вечер за сите македонци. Ние во Република Македонија немаме ваква можност да имаме ваква емисија со ваква содржина, со вакво знаме. И пак ќе речам дека најврелата, најчистата македонска крв изминативе деценија иселена од Македонија и не случајно е ова што се случува во Македонија изминативе години. Јас сум пријатно изненаден и имам емоции кога го гледам ова сонце сега, кога зборувам и оваа содржина. Навистина, кај нас нема тука вакво нешто и ви благодариме многу што го чувате македонскиот дух илјадници километри, макар и илјадници километри далеко од Македонија. Да се навратам на прашањето, значи, движењето Бойкотирам и политичката партија ТМРО имаат една цел и една агенда. Тоа е враќање на македонските корени на македонската држава. Во сите општини каде што ќе имаме градоначалник или каде што ќе имаме мнозинство во Советот, првиот ден ќе се вее 16 кракото сонце македонско. Ние тоа не калкулираме, не тераме политика, јасно и гласно кажуваме дека со Македонија треба да раководат македонците, македонските општини да имаат македонски символи, да не се криеме, да не се лажеме, да ставаме со 8 краци, со 4 краци, со вакви, со онакви. Јасно и гласно кажуваме, македонските општини ќе имаат македонски знамења, македонски символи кои што ќе се веат првиот ден. Преспанскиот договор, бугарскиот договор, тиранската платформа. Јасно и гласно кажуваме, без калкулации кажуваме, значи, тие не се обврзувачки за нас македонците и нема да ги почитуваме. Да. Ми се чини дека во текот на емисијата ќе раздвоиме, ќе говориме малку повеќе околу тоа. Уште едно имам прашање до вас, кога сме веќе на самиот почеток, како што реков пред да преминеме на посуштински прашања. Ако не е тајна, а и ако не ви пречи, да ни кажете отприлика колку членови број ТМРО, а колку членови има движењето Бойкотирам и кој дел од Бойкотирам се овие кои се во вашата коалиција, бидејќи, како што е запозната македонската јавност, движењето Бойкотирам се раздвои на неколку делови. Видете, значи, ТМРО е отворена како политичка партија кон сите патриоти македонци, со чисто срце, со чиста кауза, со чиста визија, нема да навлегувам тоа кој, што, како, каде. Значи, ние сме отворени, јасно и гласно кажуваме за што сме. Вратата е отворена за сите. Ке имаме листи и градоначалници во повеќе општини во државата, во поголемиот дел. И ке настојуваме, значи, да бидеме до македонците да имаат можност да гласаат за македонска национална опција. Ние не калкулираме. Значи, изминативе три децени во Македонија се смени 95-та година знамето.
се потпиша рамковен договор, се направи територијална поделба 2002. 2011 имавме амнестија со 68 гласа во собранието изгласана за воено злосторство против цивилно население. И сега нема некој да се чуди зошто ни се случува ова, зошто терористите од 2001 станаа министри, зошто македонците или ги напуштија огништата од Македонија, заминаа далеко од тука, или се фрлени на маргините во државата. Значи, ние јасно и гласно кажуваме дека оваа држава, овие 30 години, не ја водат македонци. Не ја водат македонци. Господи... Значи, ние немаме наши институции, ние неа 30 години не го отворивме македонското прашање пред меѓународните институции. Ние молчиме и за Бугарија, и за Грција, и за Албанија. Никаде не се спомнува геноцидот на македонците. Ние едноставно си туркаме една граѓанска агенда овдека, и меѓутоа никогаш македонците не се тие кои што се на првите позиции во државата. Немојте да мислите дека случајно Југославија, односно Србија 90-та година, туку така си отиде и остави да се формира независна држава. Па ние уште 91-ва година имавме, ова по младите не знаат, и по возрастните ќе ги подсетам, 91-ва година имавме референдумско прашање на 8 септември. Како гласеше тоа? Дали сте за сојуз со другите југословенски републики? Ние немавме да, чисто... Ова веќе да неговаме во областа каде што треба да зборуваме за други избори, парламентарни избори. Ние... За локалните многу јасно и многу гласно кажуваме. Так. Секаде, господине Шектански, македонските кандидати да. Има Обштината 16 Кракото Сонце. Добро. Така. Тоа го кажавте, да. Господине Шектански, во колку обштини ќе имате листи за советници? Дали ќе имате и кандидати за градоначалници и кои се тие обштини? И со што ќе ги убедувате граѓаните на Македонија за да гласаат за вашите кандидати, поточно со кои проекти, со кој концепт ќе настапите во кампањата? Дали планирате да коалицирате со некоја од другите политички партии уште од првиот круг и ако е така, со која? Граѓаните нема да ги убедуваме да гласаат, ќе ги убедуваме македонците да гласаат за македонската држава, да гласаат за свои македонски советници, да гласаат за свои македонски градоначалници. Терминот граѓани не коинцидира со терминот македонци, значи ние сме за национална држава на македонскиот народ, отворени сме за сите, кои што ќе прифатат платформата, а таа е многу јасно кажена, значи преспанскиот договор, бугарскиот договор, тиранската платформа не можат да бидат агенда за никакво коалицирање со никого. И во старт, сите што се на таа основа, со овие договори, а пред се преспанскиот, каде што со член 7 и член 10, вие сега гледате дека рамковниот договор, после 20 години Македонија го немало. Што подпишувале Георгиевски и Црвенковски и Трајковски? Не знаат. Значи го немаме оригиналниот текст на рамковниот договор. Сега некој си лјума, вади текст после 20 години и денеска го ставаат во музеот во Скопје, дека тоа е оригиналниот текст. Значи, тоа е дното. Да подпишеш нешто, да извршиш велепредавство, после 20 години да не знаеш што е подпишано. Така и со преспанскиот договор. Во член 7 и член 10 јасно стои дека се обврзуваме за бришење на македонските корени, македонскиот идентитет, македонската историја, македонската култура и македонскиот јазик. Тогаш бугарскиот договор со Бугарија е непотребен, бидејќи со преспанскиот договор ние се откажуваме од македонскиот јазик. Преспанскиот договор е самоубиствен договор за македонските, за македонците. Тоа е само уништување и само поништување. Ние ќе тргнеме сега од локалните избори. Значи ќе се обидаме да направиме една критична маса, македонска критична маса, со македонски концепт, значи кој што ќе го презентираме на македонците, да видиме колка има критична маса македонска, бидејќи тука многу влијаат со притисоци, со вработување, со отпуштања. Македонија нема демократски избори. Тоа е далеко од нешто. Македонија има Донтов модел, каде што, ако не го освоиш цензусот, тие гласови што се на сите други одат 70% за првиот, 30% за вториот. И се создава една сулуда цифра од 100.000 гласови на ВМРО-ДПМН и СДСМ, кои што се далеко од реалноста. Значи, таков модел изборен, таков грабеж, не постои никаде.
во светот, и за парламентарните, и за локалните избори. Ние како македонци, значи, мораме да се организираме, да понудиме една македонска платформа на македонците. Стрикно на македонците се однесува, бидејќи никој повеќе не може да сака државата од нас македонците. Ние што останавме во Македонија, имаме намера да живееме тук. Јас имам три деца тук, имам фамилија, адвокатура развиена. Значи, немаме намера да одиме од Македонија. Ако не имаме намера да останеме во Македонија, ама во македонска Македонија. 91-ва, јас имав 18 години, а многу заминаа тогаш во странство. Ние не ја замислувавме Македонија ваква каква што е македонската држава. Обезличена. Обезличена, буквално обезличена. Да се вратиме сега и 20, и 30 години наназад, никој не ни сонувал дека ова ќе ни се случува. Што денеска ни се случува. Ако не успеете да обезбедите советници и градоначалници кај македонската јавност, која политичка партија ќе ја подржите во вториот круг? Македонската, таа што ќе застане за сите овие темелни вредности што ги кажав. Ние веќе мора да престанеме да се поддржуваме и да гласаме за се и се што е надвор од македонските национални интереси. Значи, ТМРО има македонски национални интереси, има црвена линија на која што нема да отстапиме. Сите кои што ќе застанат за ова, што предходно го зборував, се добредојдени. Ние не одиме на тоа да поддржиме некого. Не одиме да поддржиме. И нема да поддржуваме на тој начин. Сите имаа можност во Македонија да направат. Сетете се дека кампањата 98 година на Георгиевски беше за враќање на 16 кракото знаме, кое што 95 година беше сменето после два дена од атентатот на Глигоров. Беше сменети член 49 во Уставот, со кој Македонија се откаже од малцинствата во Бугарија и во Грција и во Албанија. Значи, на Македонија и на македонците меморијата мора да им се врати. Ако 98 година логото беше за враќање на знамето, тоа веќе не се спомна. Ако 2006 година беше за враќање на стариот закон за територијална поделба, со кој во 2002 година се изгуби македонскиот карактер на Кичево, на Струга и на Чаир, тоа после не се спомна. Не се спомна, буквално не се спомна. Се дозволи 2013 година по Кичево за 1800 гласа да се изгуби македонскиот карактер на општината. Се носеа со авиони, значи 5300 гласа че имаа донесено на Охридскиот аеродром, постојано слетуваа, а македонците кои што беа на власт тогаш не обезбедија ниту еден организиран превоз за да се задржи Кичево како македонски град. Исто беше и со Струга. Значи, ние, а 2011 година се донесе законот за амнестија. Кој го донесе законот за амнестија, знаете? Законот за амнестија гласи, се амнестираат сите припадници на ОНА во 2001 година, се амнестираат сите 4 хашки случаи во ХАК, јас бев адвокат за киднепирањето од Тетово, и државата се обврзува дека нема да води кривични постапки против сторителите на воени злосторства против цивилно население од 2001 година. Е, тоа се донесе со закон од 2011. Знаете ли кој беше министер за одбрана во тој период? Талат Џафери. Талат Џафери не е од сега председател на Собранија. Талат Џафери беше министер за одбрана, тој беше срамот. Како командант на УЧК беше ставен министер за одбрана на РМ. Беше укинат воениот рок. Ние немаме 15 години веќе способно машко население да фати пушка во рака. Шетаат пудлици по улиците и телефони. Значи, немаме способност. Македонија е разоружена. Веќе 15 години. Затоа треба да се приклучите кон друга кон партија. За да успеете повеќе, да сте посилни. Она која што станува на браникот. Ке се приклучиме, види, ние знаеме Југославија, Србија, односно 90-та година, како овдека формираше партија. Јас многу добро ја кажав поентата сега. Да, токму така. Значи, тој што ќе се зафати и тој што ќе прифати дека гласа за македонските советници и македонските градоначалници да се вее
македонското 16 крако сонце, можеме да разговараме како македонци. Сите други калкулации и ситуации, не. Да. Господине Шектански, ова да. Што говорите е во ред. Меѓутоа, реалноста е сосема друга. Која е можете... Не, ама сега да не правиме политика, него реалноста. Сепак јас поинаку, ваше... Која е реалноста? Сакате да кажете за ВМРО-ДПМН? ВМРО-ДПМН е дали имаше можност да врати 16 кракото сонце, што е кај вас во емисијата сега. И не, не е оригиналниот дел, значи фалат... оригиналниот со, со цветот син во средината. Дали имаше можност да се донесе законот за враќање на Сузанот? Пропуштени, да. Пропуштени шанси. И дали имаше закон, закон за државјанство за сите македонци по род? Македонци од Пиринскиот, од Егејскиот дел, од Албанија, во Австралија што се родени, во Америка што се родени. Дали Македонија 30 години донесе закон за државјанство на сите македонци по род? Не. Значи, сите тие работи се основот за обединување за македонска кауза. Нас не ни интересираат гласови за тоа кој што ќе добие и како ќе добие. Кога, кога Минка, знаете, за планењето да продолжува. За да бидете на позиција да промените нешто, треба да бидете избран. За да бидете избран, ви требаат луѓе. Треба Добро. Критична маса. Ама видете сега, види, прво јас сум адвокат, значи мене не ми треба, не ми треба функционерска плата во Македонија од 1000 евра. Јас сум 23 години адвокат со сериозна адвокатска канцеларија. Значи, не сум од тие што имаат овдека што може да ги купуваат за 200-250 евра или за вработување. Овде зборуваме за македонска кауза, овде зборуваме за сериозна македонска организација, која што треба да се зафати со враќање на темелните вредности на овој народ, бидејќи, бидејќи темелните вредности се изгубени тука. Сите што ќе застанат за ова, за овој македонски, за оваа македонска национална платформа, ќе бидат добре дојдени. Тоа ќе се шири. Ово што го зборувам ќе се шири. Времето на добивање на гласови, заставање на овој или оној на позиција, а ние не добивме ништо 30 години. Ние не го поставивме македонското прашање. Па ние имаме 600.000 македонци иселени од 1990 до сега во независна Македонија. И ние повторно зборуваме за на некој нешто да му се даде, да бил. Не. Господине Шехтански. Сега оди македонската кауза. За да се промени, повторно ода, за да се промени, да се дојде до она што вие го барате и повеќето македонски Добро. Народ, треба да бидите внатре. Од улица Аде. Не може да го направите тоа. Каде да бидеме? Адвокат, вие го знаете тоа. Во српскиот кош да бидеме, каде да бидеме внатре? Па вие гледате дека во Македонија се случува мал сега... Шенген. Ама не, знаете ли што е мал Шенген? Само зборување, да ви објасниме што е мал Шенген, да знаат. Да. Мал Шенген. Мал Шенген е планот на Југославија 1990 година на военото разузнавање на Југославија 90 без Словенија и Хрватска, а со Албанија. Во такво нешто сега Заев ова го прави, а никој друг не реагира. Значи тоа е решавање на српското прашање, сите Срби во една држава, тоа е решавање на шиптарското прашање, сите шиптари во една држава. Македонија во таков концепт, во таква демографија како што се наоѓа тука и во таква позиција обезличена како што е, за две години ќе ја нема. Затоа треба да бидите отворени граници. Македонци на Шенген, тоа е најопасна работа што може да се случи. Да, ве сваќаме и повеќето. Меѓутоа нема реакција за тоа. Пазите, политичка реакција нема. Ние разговаравме на таа сабота со туркање на Македонија во тој Шенген. Нас не интересира, искрено да ти кажам. Не се интересира врзување со македонците во Егејска Македонија, врзување со македонците во Бугарија. Бугарија 70% македонско население. Ние не го отворивме македонското прашање во Бугарија. Дека е тоа наше македонско население. Сите нас не интересира, господине Шехтански, ми тоа треба, како што реков, да само со зборување не треба, со делување не треба, треба однатре да се работи. Нешто, ајде, иначе ова крај нема, иначе ова ми испаде како една... Имаше еден предмет, термодинамика, перпетиум мобиле, дека нешто невозможно да го направиме возможно. Ама од наша страна нема проблем за ништо. Ние многу јасно кажуваме, значи, ние нема што да калкулираме. Ние ако одиме за, ние ако одиме за кандидат за градоначалник да поддржиме некого, тој треба горе овој чошот што е знамето. Не, прашањето не знам дека сфативте. Прашањето ми се чини дека Бети го постави, доколку да? Не успеете. Доколку не успеете да се... Да. Во првиот круг да обезбедите градоначалници. Тогаш нема македонци.
Да. Тогаш нема македонци или гласа за сега да одиме повторно она исто знам и за ова дека нема да се сложиме. Ги слушате ли вие апелите испратени од страна на лидерот на ВМРО? А вие ги слушате ли апелите дека општина Центар 30 години нема македонец градоначалник? Општина Центар во центарот на Скопје. Во центарот на Скопје. 30 години и од двете партии, од ДПМН и од СДСМ, постојано е некој србин. Значи недоволно македонците гласале. И сега што треба да се правиме? Што треба да правиме? Излезаме јас и да речам овие 30 години да се подготвува тоа критичко тело, а не да се чека сега. Сега веќе треба да се работи на друго, на обединување, да се поврати тоа, да се обезбери тоа критичко тело, каде што ова што вие го барате за преку ден не може да се направи. Еве, ние отворено го кажуваме тоа. Знам. Дали мислите дека јас ќе застанам за тоа сум кракото влашко знаме што го донесоа 95-та година, ќе застанам зад него и ќе повикам ајде да гласаме, не е битно. Значи не сум јас таков човек од употреба за еднократна. Значи зборуваме за македонска кауза. Тој што ќе застане зад македонското знаме. Да. Зад македонското знаме, како маш. Да се јасно и гласно да кажа. Да не ме разберете погрешно, ви посакуваме огромна среќа и тоа беше и целта да го се искажите, затоа ве повикавме. Оти ние сакаме Македонија да си го врати она унитарна, да биде се биде унитарна Македонија, Македонија на македонскиот народ. И затоа се овие е, тоа не се слушнало сите тука одамна. Македонија на македонскиот народ паде сега, е за забраната реченица во Северна Македонија. Господине Шектански, да се префалиме на уште нешто кое што знам дека нема да се сложите и со ова, затоа ќе побине на брзина и ова прашање. Ги слушате ли апелите вие испратени од страна на лидерот на ВМРО ДПМН господинот Христијан Мицковски за укрупнување со цел симнување од власт на ова ненародна влада, особено на апел кој го Мицковски... Јас ги слушам од тука. Каков е вашиот одговор на тој апел? Ние немаме... Знаете што е апелите? Апелите е за ова што го застанав тука и контакт лесен за таква работа. Вие ги слушате ли апелите? Значи, треба да се застане зад концепт за кој што зборував до сега. Значи, ние нема да си играме со Мурто. За овој концепт вие? Молам? Дали сте не застанува никој за овој концепт? Со било која друга политичка партија за овој концепт сега кој што го промовирате? Дали ли сте направили че први очекон? Да. Со кого? Да. Со сите. И што вика? Има молк. Има молк. А ние не можеме 30 години да сиграме тука. Значи, не е битно кој ќе победи. Битно е кој ќе го стави на маса македонското прашање, битно е на кој ќе застане зад македонската кауза. Господине, не можеме веќе да сиграме да го ставиме овој градоначалник или оној само како име и само како бројка. Така. Го слушате ли вие лидерите на политичките партии лелекот на народот кој буквално секојдневно моли за обединување, а не за разединување? Од наша страна нема проблем. А дали слушате вие, значи? Слушаме, тоа што ќе застане за македонската кауза, за тоа што го самоуништуваме како нација, како народ, кога ќе покажеме слога и единство како македонци? Еве ние покажуваме слога и единство. Кога ќе не покажуваме? Тогаш? Еве, покажуваме слоги и единство, да. Господин Штекански, па вие сте во моментов немоќни тоа да го направите што го барате. И па тогаш кога ќе бидеме моќни да го направиме, како ќе бидеме ајде, моќни како? Да го направиме? Како? Кога? Како да го направиме, ајде. Па ето, знаете како? Некој што отворено... 6000 македонци се иселени од Македонија. Македонија нема таа сила истата што беше 90-та. Значи, демографски ја нема силата. Демографски ја нема. Овде кај ЈНА имаше постојано 14.000 офицери секоја година. Значи се вршеше колонизација страшна. Значи македонскиот герој, овде кај секој втор брак и повеќе е мешан брак во Македонија. Значи оно македонско чувство е изгубено. Овде кај имаме повеќе српска програма на српски јазик, кабловски српски телевизии се радуваат на Джокович, на овој на оној. Значи овде кај е направена страшна асимилација кај македонците. Значи, тоа имаат чувство дека имаат и резервна држава, резервна варијанта. Значи, овде тоа има... Коалицијате со помалите политички партии и бидете сложни, покажете... Видете, ние добро знаеме во Македонија кој што како прави и што прави. Значи, не одиме со глава во ѕид.
Знаеме како се прават партии во Македонија, кој прави, што прави. Многу добро знаеме тука. Значи, не е тоа партија направено тука, ова е организација македонска, која што ја води македонската кауза. Многу јасно и гласно зборувам и пак ќе го повторам. Кога ќе застане ВМРО ДПМН јасно да каже дека нејзините кандидати за градоначалници и совети ќе го вратат македонското 16 крако знаме пред сите општини, јасно и гласно ќе биде дека има македонско обединување за македонската кауза. Се Тоба, друго... Тоа е работа на партијата, не сакам да навлегувам, нека прават што ќе прават. Инаку на вашата Facebook страна, добро, партијата, на ден 2 август, оваа добро година, имате добро еден пост со следната содржина. Таму РАО ќе подржи секакво опозицијско обединување, за тоа и говоревте сега, која ќе вети поништување на Преспанскиот договор, враќање на името, знаменто и унитарниот македонски карактер на државата. Повторно прашувам, значи ли ова дека вие на некој начин ќе ја прифатите поканата од опозицијата за обединување, бидејќи од ВМРО да поманае, сиот овој изминат период изјавува дека не го признаваат Преспанскиот договор, за добрососедскиот договор исто така испратија јасен сигнал, дури дека за нив ова што ни се прави на Македонија е неприфатливо. Всушност, резултат на тоа е резолуцијата на националните соединение која што беше изгласана во собранието на Македонија. А, види, од 27 април 2017 година пратениците внатре требаше да излезат македонски од ВМРО ДПМН. Господине Шектански, ќе ве прекинам. Значи требаше да излезат, не да прават кворум, не да прават кворум да се смени ако пратениците име и све. Овие ќе направија многу побрзо ова што го направија. Тие немаше ништо да направат, тие немаа кворум за такво нешто. Им се даде легитимитет, се излегуваше на улица. Балкански не се правеше кворум. Балкански, тоа беше пораката од бюрократските бисовски. Кои бюрократски пораки? Значи, ние тоа што го прочитавте сега стоиме за тоа. Стоиме за тоа, да. Стоиме за тоа. Тоа што ќе го прифати овој проглас од 2 август, добро го одбравте и прочитавте, што ќе застанат за него јасно и гласно без калкулации и интриги. Да. Тоа што го прочитавте, тоа што ќе застане, не е проблем. Од наша страна нема проблем. Меѓутоа има проблем за тие што нема да застанат за него. Да. Има проблем за тие што нема да застанат. За 16 кракото сонце, за поништување на Преспанскиот, на Бугарскиот, неприфаќање на платформата албанска и отварање на македонското прашање во глобала. Повторно одиме, господине Шехтански, бројка треба. В законодавниот дом, собранието, работи со закон. И таму кажува дека толку и толку пратеници треба да има за да се промени устав, да се промениме. Како ќе го направиме ако вака одиме прво однопак у куќа не се гради од чатија? Темелите 61 пратеник треба за било темелите повторно. Ама види, 61 пратеник треба за билатерални договори. Малку се 60 пратеници. И како малку се? Во третинска мнозинство треба 81 не треба, пратеник. Не а, треба така. Како што се смени, така и се поништува. Ама со 61. Јас не сум адвокат. Не влегувам во таа. Очигледно си адвокат. Вода што го знаеме, треба 85 пратеници да има најмалку за да се промени. Остави го плюс што треба. Добре, доаѓаме до финалното. Значи, ако прифатат да бидат во сите општини македонски кои што ќе застане здружена македонска опозиција, ме слушате? Да, слушаме, да. Ако се прифатат дека во сите општини каде што ќе победи здружената македонска национална опозиција, ќе се вее 16 кракото сонце, не е проблем. Јас мислам дека тоа ќе се случи ако македонскиот народ му даде 85 пратеници на коалиција или на една партија која што ќе може. Ама ти мислиш што дека е така? Ама ти мислиш дека е така? Ама така е, со закон, не како е? Мислам. Како тоа е? Тоа е реалноста. По 80, не е 85. Па 2011 година парламентарното мнозинство имаше 82 пратеника. Владата 2011 имаше 82 пратеника. Ниту се врати 16 кракото сонце, ниту се поништи територијалната поделба од 2004 година. Напротив, се направи, се донесе закон за амнестија за припадниците на УЧК, на ОНА, де,
Учекаме Затоа што кога се прават коалициите, не се бираат правилните коалициони партнери. Не, не, си давате одговор за тоа и изговор. Не, не е така. Така е. Ако не е некој така. Го земете во коалиција кој што не е со истата кауза која што вие пред малку ја говоревте, знаете дека во одреден период, во одреден време, тој нема се сложува со оно што вие го промовирате. Затоа велам дека на почетокот треба се бараат коалициони партнери кои што имаат исто размислување. Какви коалициони партнери, какви се, значи, овдека, овдека во Македонија, значи, се води државна безбедност и воено разузнавање. Сите овие делби. Ама нема делби. Дали ме сваќате вие? Има македонска кауза, или си зад македонската кауза, или си граѓанин. Тие што се граѓани, не кажуваат дека се македонци, нека си бидат граѓани. Так. Не е проблем. Добро. Од наша страна нема никаков проблем за секој што ќе застане за ова. Има проблем. Вие рековте дека разговаравте со сите. Кажете ни дали разговаравте со лидерот на ВМРО ДПМНЕ? Да. Одамна или сега? Одамна. А сега? Немаме разговарам. Еве шанса сега. Ево, шанса да разговарате. Може би нема време човекот да ги слушне вашите идеи. Моите идеи? Да. Не, ама не се тоа моите идеи. Не, не. Кога велам, ама чекај. Вашите идеи од партијата. Не мислам значи... на какво име Шехтански на партијата. Значи, јас многу, многу кратко и јасно кажав све што треба. Добро. Господине Шехтански. И многу народ, добро знам, и многу цели... добро знам, и вие знаете дека од 90-та година Македонија има независност како Белорусија што има од Русија, Македонија има од Србија. Да. Значи, овдека Србите имаат постојана контрола и интересот на албанската кауза и на српската кауза се судираат во Македонија. Тоа е меѓусебно разграничување и поделба на Македонија. Тоа е целиот концепт. И 2001 не случајно офицерите на ОНА беа офицери од ДНА. Ајде, Бора, да побрзаме, имам уште некои прашања да завршиме, иначе ќе ве покане пак само на една тема. Да знаеме дека колку... Јас зборувам многу отворено, види, не ја ракавици, не требаше да ракавици многу повеќе да... теми. Има и повеќе теми. Јас ако сакав да терам политика или политичка не кариера и не во Македонија, не политика, да. Бараме само идеи. Ако сакав да терам такво нешто, не. Ќе мавтав со осум кракото. Нашата намера не е да ве свртиме од она што вие верувате. Нашата намера е да извлечеме во што вие верувате. Убава, вие во што веруваме. Да. И кажавте до сега во што верувате. Го пренесовте кратко, тоа. Јасно кажав. Да, сосема гласно и јасно кажавте. Тако, отворено. Ајде, со наредното прашање. Господине Шехтански, критиката на јавноста околу прославата на Охридскиот договор не ги предомисли од Дуј, но и он е од државниот врв. Во Александар Палас, во организација на Дуј, се прослави 20 годишнината од рамковниот договор, на која прослава присуствуваше и целиот државен врв. Лидерот на Дуј Али Ахмети упати една порака со следната содржина. Да ги почитуваме постигнатите договори, да успееме заедниците во оваа држава да бидат господари на нивните судбини, да не ни пречи ниту јазикот, ниту културата на другиот. Секое унапредување на јазикот и културата на другиот е напредок на државата, вели тој. Колку е полојална државата кон граѓаните, толку полојални се граѓаните во државата. Ахмети на крајот порача, имаме уште многу да направиме и ќе го направиме. Како ќе ја прокоментирате оваа порака и кога сме кај рамковниот договор? Кажете ни неколку зборови за тоа што претходно го спомнавте, што после 20 години од подпишувањето на ја извадија таа оригиналната верзија од рамковниот договор. Која извади? Чувана кај некои си нивни љума. Да. Но дали ние се слушаме како македонци што зборуваме? Ова е дното. Значи да потпишеш меѓународен договор, рамковен, и да немаш примерок од него, да не чуваш како држава. Тоа е несериозно. Ти како потписник, Црвенковски, Георгиевски, Трајковски, да не знаеш што подпишуваш или да криеш, тоа е велепредавство.
луѓето 2001 година од она, значи ја добија таа војна како победници на зелена маса. Значи тие имаше местенки, бидејќи јас учествувам во повеќе од случаите, сите беа групни местенки на припадниците на РМ кои што загинуваа во саботажи. Значи немаше ни еден вооружен конфликт отворен каде што имаше загинати македонски припадници. Сите беа класично наместени од Карпалак, од Вејце, од све. Сето тоа беше направено за да се седне Македонија на преговарачка маса и да се потпише капитулацијата. Тој капитулански договор кој што е потпишан без референдум. Значи, Црвенковски, кој што сега молчи некаде во некоја дупка, од кој испокраде се во Македонија, Црвенковски молчи. Љупчо Георгиевски молчи, не кажува, глуми бизнисмен, Трајковски го нема, не знаем од кои причини, од 2004 година. Значи, тие потпишаа без овластување, без референдум. Потпишале нешто за кое што до ден денес не знаеме што има. Македонија е окупирана и Македонија од 2001 година не е веќе унитарна држава како што ја знаеме. Ова што го прават од позиција на власт. Значи, тие се власт. Директорот на разузнавање, знаете ли кој е? Ние трчаме како партии, ТМРО, се шеташ по свет, а те контролира државата преку институциите кои што се нивни. Директорот на Агенција за разузнавање е поранешен припадник на она. 2001. До каде оди разумот повеќе? Господин Шетански. Значи, тие ова го прават од позиција на власт. Да. Ова што го прават Заев, Пендаровски. Пендаровски беше советник во кабинетот на Борис Трајковски, кандидат, предложен од ВМРО ДПМ на 1999 година во кабинетот на Трајковски. Од не се качи во авионот со Борис, после беше председател на Државна изборна комисија 2002 година со оној референдум наместен и оној избор на Црвенковски нелегален, а после шеф на кабинет на Црвенковски. За сега да биде председател на државата. Па која нездрава 25 годишна кариера е ова на клучните места во клучно време? Од истите луѓе се вртат. Димитров беше амбасадор, Никола Димитров беше амбасадор во Москва. Во Вашингтон. Америка, да. Да, беше амбасадор во Вашингтон, во владата на Георгиевски. Ден Дончев беше функционер во Австралија, што е кај вас. Балковски беше министр за транспорт и врски, сега е пратеник од ВМРО, НП и СДС. Значи, целата и Георгиевски. Значи, целата таа екипа, целата таа структура овие 25 години е истата и се врти. Така. Господин, ова е позиција на власт, тој може да организира што сака. Ке мора да ние можеме само да гледаме. Тие се власт и организираат прослава, организираат прослава која што значеше умирање на унитарниот карактер на македонската држава. И ние повторно се бариме со тоа кој ќе е советник, кој ќе е градоначалник. Так. Нема да е никој советник и градоначалник кој што нема да ја прифати македонската платформа национална. Ова знаме 16 краков на Александар Македонски што се вее горе, кој што јавно ќе каже дека предавнички договор и подпишан од неовластено лице министр за надворешни работи не може да подпише договор, преспански договор. Тоа е со уставот кој што се гази во Република Македонија, а и не е веќе Република Македонија, туку е нов правен субјект Северна Македонија. Значи, сето тоа е криминално делегитимирање на македонската држава. Делегитимирање. Секој што вака јавно ќе застане, без пардон, ние ќе го поддржиме, усари нема да поддржиме никого, туку ќе бидеме, ќе имаме заеднички настап. Нема така веќе инсинуации, има македонска кауза за која што треба да застанеме сите. Да, ТМРО јавно го отвара ова како повик за национално обединување, ама обединување на македонска национална платформа. Да бидеме своји на своето, да бидеме македонци во Македонија. Доста со тоа граѓани.
Господине Шехтански, ќе мора да го привршуваме разговорот. Имам уште едно прашање, ама да не потрошиме повеќе од 2 минути, бидејќи планирано имаме пола часа, отидавме 50 да. Минути. Уште малку за рамковниот договор. Само пократко да одговорите. Како ќе ги прокоментирате, говорите, например, од Заев и председател Пендаровски, особено оној дел каде што велат дека рамковниот договор бил темелот на македонската држава, и дали обраќањето на Пендаровски во живо на оваа прослава, за разлика од она видео обраќање за време на прославата на Илинден, на Мечин Камен, всушност е ново понижување на домородниот македонски народ? Пендаровски и Заев се нелегитимни. Се нелегитимни, кои што се избрани на нелегитимен начин. Значи, ова е нивно што го изјавуваат. Ова е предавничка работа. Ова е предавничка работа. Заев, јас не знам повеќе што може да направи. Не ми ни текнува што може друго да направи. Остана уште химната да смени. Знаеме дека не направи ништо. Уште химната остана да смени. Ми се чини другото се даде. И од него не може да се очекува и да се коментира ништо. Заев е 4 години на власт, направи таков масакар на македонскиот идентитет, македонската држава и македонскиот народ, и да не излезе, јас сум тука револтиран на ВМРО ДПМНЕ, да не се излезе на улица, да не се излезе на улица со масовен револт, да се симне, да се спречи ова што се случи на Македонија. Луѓе, ние имаме нова држава овде ка Северна Македонија, нови институции, ново направено све. Значи, сега е многу тешко да се дојде во позиција да се демонтира тоа што е поставено. Тоа е тој револт. Не може тој револтот да биде, за тоа има судски постапки. Нема судски постапки. 4 години гледате дека има парада. Има само давање, значи, јас сум адвокат, кучен притвор не е притвор. Кученот притвор значи дека од денот на влегување, па ќе оди 2 години на апелација, ќе поминат 5-6 години и тоа е завршена работа. Ова е се монтирана работа. Така. Се монтирана работа. Единствено, Гордана Јанкуловска е внатре, заради тие 8 дена кои што 2009 година за глобал ги доби Заев во затвор, реваншизмот е спрема неиз. Ви благодариме, господине Шехтански, да ви посакаме убав викенд, останете со добра мисла за Македонија, работете на слогата помеѓу македонците, да се препознае силата на нацијата, само така ќе се сочуваме. Пријатно, до слушање и до видување овде на македонски корени. До скоро. Се надаваме дека ова нема да биде последен пат и покрај тоа што... Јас сум ви отворен, Јон, отворен сум ви секогаш, без пардон, значи да зборуваме не во обланди, да зборуваме за тоа што треба. На македонците не им треба зборување, им треба како дела. Како што ви приметивте, и ние сме отворени, и ние прашањата ги поставуваме отворено. Да. Ние се која сме со кауза за обединување кон македонизмот и кон македонштината. И на тоа и делуваме. Веќе од 95-та година без азика, кој, што и како ќе рече. Поздрав до сите македонци, каде и да се и од каде и да се.